Три дена на раце те носевме с брана, со тага и болка во погледот срчен, и секоја капка од твојата рана ко крвав жар ми капеше в срце. Извореден, природен, односно неизвештачен, сензитивен, доживеан и искрен, несекојдневен и оригинален лиричар. Ова беше дел од беседата за големиот поет и револуционер Ацо Шопов, напишана од поетот Христо Петрески по повод 93 годишнината од неговото раѓање. Неговата скромност ја опишуваат и оние кои имале можност да го запознаат и оние кои не го знаат. Дека е чест и огромно задоволство лично да го познаваш Ацо Шопов, потврдува и Благој Самоников, штипски поет, кој во далечната 1974 година имал можност да го запознае овој голем македонски поет. Морам да ви кажам, многу срдечен, многу едноставен, затоа што јас мислев со обврски директор и така да не го задржувам. Не, седи па прашуваше за ова, за она, во Штип носталгија го носела. Втората моја средба со него беше при пуштањето, свеченото пуштање на библиотеката, зградата на библиотеката, сега што е Гоце Делчев. Тој ја отвори со еден голем клуч, вака символично, и свечено влеговме внатре. Јас веќе пред моите пријатели вака, со Ацо Шопов, здраво, како сте, шо, викам, со пријател, гледате како јас, викам, комуницирам. Роднокрајното катче сместено во Штипската библиотека, кое го носи името на овој значаен поет, е само едно од низата проекти што оваа установа ги има посветено во чест на Ацо Шопов. Воедно ние како библиотека во 2016 година успеавме во негова чест, во чест на Ацо Шопов, да реализираме повеќе проекти. Тоа е, меѓу нив можеме да ги истакнеме Деновите на Шопов, тоа беше тродневна манифестација остварена во рамки на Штипско културно лето, документарен филм во чест на овој поет и секако последнава манифестација што ја реализиравме по повод денот на неговото раѓање, насловена како Пеење од тишината. По повод 93 годишнината од раѓањето на штипскиот поет, револуционер и основоположник на современата македонска книжевност, Ацо Шопов, во Штип се организираше традиционалниот рецитал Младите за Шопов и манифестацијата Пеење на тишината во спомен собата на Ацо Шопов во Домот на културата во Штип. Денес, со доделување на признанијата во чест на поетот, се заокружи чествувањето по повод раѓањето на Шопов.